Картеси токенот се искачи за над 100% и го достигна своето највисоко ниво во последните три месеци. Главниот поттик беше прогресот кон Stage 2 безбедносен статус на L2Bit и зголемената активност на развивачите околу Картеси Машин. Дневниот обем на тргување се зголеми за над 12 пати во последните 24 часа, што покажува голема побарувачка и ја поттикна силната експлозија на цената. Позитивен сигнал е што Картеси излезе од долго време опаѓачки канал, покажувајќи дека моментално биковите ја превземаат контролата. Сепак, индикаторите покажуваат дека токенот е во краткорочно претерано купување со ризик од пад кон поддршката на 0,03 долари, пред следното потенцијално искачување нагоре. Развојот на Картеси Машин, кој овозможува децентрализирани апликации да работат на Linux, е веќе во фаза на реална имплементација, што ја зајакнува довербата на инвеститорите. Следните денови ќе бидат клучни за да се види дали Картеси ќе продолжи со раст или ќе се сретне со профитирање од страна на трговците.